Дизелот поевтинува за 6,5 денари, бензините поскапуваат за половина денар. Нови цени на горивата од полноќ. Како што соопштуваат од Регулаторната комисија за енергетика, водни услуги и услуги за управување со комунален отпад. Дизелот од ноќва ќе се продава за 85,50 денари за литар, додека бензините Евросупер БС 95 за 88 денари за литар, а Евросупер БС 98 за 90 денари за литар. Покрај ова, потврдуваат дека ќе се намали и цената на мазутот М1 и на екстралесното масло за домаќинство, изјава Телоп. Највисоките малопродажни цени на нафтените деривати и горива за транспорт изнесуваат: моторен бензин Евросупер БС 95 за 88 денари за литар, моторен бензин Евросупер БС 98 за 90 денари за литар, дизел горивото Евродизел БС за 85,50 денари за литар, маслото за горење екстралесното 87,50 денари за литар и мазутот М1 за 47.906 денари за килограм, велат од Регулаторната комисија. Одлуката, како што посочуваат, е донесена како резултат на актуелните движења на меѓународните цени на горивата, но и како дел од континуираната комуникација со владата насочена кон ублажување на ценовниот притисок врз граѓаните и економијата.